Типот шумаме и во инфраструктурата да се подобруваме, а вие сте сведоци за сето тоа. Знаете, и во спортската сала имаме интервенција. Сега имаме и во на стадионот интервенција. Мислам дека за година две сето тоа ќе се заврши и ќе имаме тука една голема подршка на спортот, затоа што инфраструктурно ќе се подобриме. Се разбира, јас ќе го уважам барањето и на новите сега акционери кои што бараат повеќе спортски терени, затоа што гледате, мислам дека со фудбалот веќе има една позитивна енергија, една позитивна еуфорија во градот. Тој станува пак спорт број 1 во нашиот град и Битола станува спортски град. Така што очекувам идната недела, значи за 10-тина дена некаде, собранието да ги ослободи општините, да ги врати советите повторно да функционираат, градоначалниците да можат да подпишуваат и нивните барања експресно ќе ги дистрибуираме за да одредени работи исто така инфраструктурно ги одобриме и им помогнеме понатаму исто така да се развиваат.